Музиката ги обединува разликите е проект на Здружението за хуманитарни активности Синергија од Штип, финансиран од Владата на Република Македонија. Целта на проектот е младите од општините од Источна Македонија, кои како идна професија ја избрале музиката, интеракциски, разменувајќи ги културните вредности, да осознаат дека разликите меѓу нив не се причини за раздор, туку за заеднички живот и збогатување на искуството. 25 млади лица тоа го сторија со заеднички работилници каде ги вежбаа композициите. Истовремено за учесниците биле организирани работилници за меѓуетнички интеграции во образованието и екскурзија на која се дружеле во Крушево и во Скопје. Овој проект го привлече вниманието на организаторите на Штипско културно лето, пошто е донесена одлука проектот Музиката ги обединува разликите да биде дел од јубилејното 30-то издание. Овие учесници во проектот, тоа се 25 деца, ученици и студенти во Музичко училиште и Музичка академија, ученици од цела Источна Македонија и од Штип, кои работеа 3 месеци во создавање на овие нумери. Од нив имаше 10 Македонци, пет Руси, пет Турци, пет Роми, и сите тие изведуваат по две песни на своите националности. Исто така, на крајот ќе имаат изведување на песната „Назад, назад, Калино моме“, една строфа изведена во сите четири јазици. Децата го извежбаа тоа, прекрасно звучат, ги повикувам граѓаните да дојдат и да ги слушнат. Она што ќе се случува на сцената на Народниот театар ќе биде автентичен израз на традицијата и обичаите на спомнатите националности. Ќе има најмалку по две дечиња од хорот, значи кои се облечени во традиционални носи, турска, влашка, ромска и македонска. Значи, ќе има хорот повеќе деца и инструменти, застапени македонски инструменти од оние што одговараат на музиката и на композициите кои ги изведуваат. На крајот на овој настан ќе биде промовиран и компакт диск со сите песни кои ги изведуваат децата. Освен „Калино моме“ од страна на децата, во живо ќе бидат изведени следниве осум композиции, и тоа по две песни на секој јазик. На македонски „Ај излези стара мајко“ и „Кај лоџите“, на турски јазик „Чифте чифте пајтонлари“ и „Вардар оваси“, на ромски „Пирав манѓе коркоро“ и „Буба Мара“ и на влашки „Рина Рина“ и „Крек Џоне Крек“.